Верувам дека ве расположи прилогот со занимливостите кои што редовно ви ги презентираме, а сега се минутите кои што ви ги најавив рано утрово. Знаете дека неодамна, некаде при крајот на 2022 година, јавноста беше доста вознемирена и непријатно изненадена од состојбата на пациентите кои што се соочуваат со цистичната фиброза. Чувме неколку многу искрени и потресни истории за тоа какви се состојбите во нашава земја, за болеста која што е една од најчестите наследни заболувања на белата раса и нашите македонски пациенти кои што ја немаат таа привилегија што ја имаат останатите во светот, во Европа, па и во најтесното соседство да го добијат лекот Трикафта без никаков проблем, се уште се во огромна битка, борба, се борат на два фронта. Едната борба е со болеста, а другата е со системот. Зошто е толку тешко овој лек да го добијат пациентите на кои тој им е спас, единствениот спас за добар и квалитетен живот, ке ни кажат денеска нашите гости Ивана и Фики од Асоциацијата за цистична фиброза, се мои утрински гости. Добре ни дојдовте, херои. Добре ве најдовме. Вие сте вистински херои и слика и прилика за она како треба да се залагаме не само за собствениот живот, туку и за сите со кои делиме иста животна судбина, така, нели? Па баш така, бидејќи тоа што го видовте од она што јас го прикажав на протестот, тоа не беше само една едно тажење за моето здравје, тоа беше повеќе револт кон целата ситуација, кон таа индолентност од институциите која ја имавме во таа цела една година и да дојде до фаза дел од пациентите веќе да бидат во многу критична состојба. Јас секој ден искрено ми се пресекуваат нозете кога ќе ми зазвони мајката на една од пациентките која е во тешка состојба, од страв дека кога ќе кренам на телефон не знам што вест ќе слушнам. Да. И затоа мора овие работи да се превенираат што побрзо за да не дојде ни еден пациент во таква состојба. Да, за жал, инаку за сите оние кои што имаат можеби мали или сиромашни информации поврзани со цистичната фиброза, кај нас и во светот, во Македонија, во земјава има околу 130 лица кои што се соочуваат со оваа болест, додека во светски рамки кај едно од 2500 новороденчиња се јавува цистичната фиброза. И најчесто се јавува кај белата раса. Најредко ја има кај африканците и азијатите. Сме истражувале ли зошто, Фики, е ваква состојбата? А претпоставам дека е врзано до генетскиот код тоа. И да, најчесто е така. Тоа се гледа и кај нас. Мислам, иако нели ние сме доминантно бели, ја има често и кај другите, но во многу по, нали, мал квантитет за разлика од. Тоа е сепак до нели таа генетска мутација која што се добива од двата родителя, кои што се носители на самиот ген кој што ја формира болеста. И покрај тоа што и двата родителя може би се носители, може да се носители, не значи дека ќе испадне болно дете. Сепак тоа е одреден процент. Некогаш испаѓа и само носител, некогаш испаѓа и целосно, тоа генетски е врзано за проценти, но 25% е можноста од двата родителя, доколку се носители, да испадне или болно дете или болен човек. Така да, ова ја смета за најчеста, редка болест, значи најбројна, со оглед на тоа што нели во светските рамки нели имаме најмногу заболени лица, и во статистика кажавте, едно дете на 2500 знае да се да испадне нели статистички болно, но тоа што е многу позитивно сега е тоа што медицината напредува до тој степен да веќе дојдовме до ситуација со помош на овој лек кој што го бараме и кој што го има, да. Да ја донесе самата болест до таа ситуација да не е веќе животозагрозувачка, да може од самите се уште пошто е доста нов и се уште нели го гледаме ние моменталниот ефект, но не знаеме сега како ќе биде на тие деца што почнаа од 7 годишна, од 8 годишна возраст да ја примат и ја примат веќе година, две или три на светски рамки.
каков живот ќе имаат кога ќе стигнат до 30 години. Но прогнозата е дека ќе бидат сосема окей, дека воопшто нема да ги имаат проблемите кои што ги имаат сега пациентите кои што се денес на таа возраст. Так. Зошто во Македонија, Ивана, е толку сложено да се набави трикафтата? Зошто за соседството кое нема ништо многу поголем стандард на живење, животен стандард од кај нас? Зошто кај нив е тоа возможно и пациентите едноставно можат да го примаат овој лек? Тоа и ние го прашуваме постојано, бидејќи Србија, еве, држави кои не се во Европска Унија, не како Србија, Република Српска, Црна Гора, успеа за голем дел или за сите пациенти да го возможат тој лек. Зошто ние сме поназад од тие држави, како држава, и зошто немаме рамноправен пристап до терапија. Еве, ако гледаме и од друга перспектива, дури и во нашата држава, кажуваме сите се еднакви, ама некои се поеднакви од другите. Зошто пациентите со цистична фиброза, ако се над 21 пациент, да не добијат право да се лекуваат како ретка болест, како и сите други ретки болести. Да. Некои наводни информации од вчерашниот ден говорат дека премиерот Ковачевски ветил дека ќе се изменат и некакви, ќе се направат и некакви измени во законот, но стравувам дека тој процес на промени може да трае многу долго и може се нешто друго да биде поприоритетно. Колку сте гласни, колку сте упорни во оваа работа и дали може би институциите немаат слух или се работи за оставање на стихино да се решаваат нештата, Фики? Па јас би кажал дека да, вчера имаше изјава, нели, од премиерот и ние дадовме наша изјава. Тоа што го кажа тој е најсоодветното решение, но тоа е нешто што они го знаат веќе подолг период. Значи не е нешто што го увидува сега, тука е нешто кое што се разговараше. Иако јас не бев дел од членството во некоја си, што сега јас и Ивана сме, нели, двајцата председатели, имаме некоја си функција во асоциацијата, до пред тоа не бев, но се, јасно беше дека се работи за такво решение кое што ќе се направи посебен фонд за пациентите со цистична фиброза и врз основа на тој фонд ќе се обезбеди посебен буџет. Дали ќе оди преку Министерството за здравство или преку самиот фонд е тотално небитно и ќе се контактира со единствената компанија кој што го има патентирано и кој што го има правото на тој лек, така да тоа се знае од поодамна, и тоа ние апелиравме многу одамна да се решава така. Но за жал немавме некој си напредок во однос на таа работа и прашање, многу прашања доаѓаат до нас, зошто се одлучивте баш овој декември на протест, зошто се одлучивте медиумски да искочите, затоа што до пред декември разговорите одеа врзано за институциите. Затоа што ние се надевавме дека, нели, нема потреба зошто народот и јавноста да биде запознаена со оваа работа, затоа што тоа е сепак работа на институциите кои што треба да си ја завршат работата. Мислам, сите си имаат сектори во здравствениот систем кои што се одговорни за оваа работа. Тие се платени и избрани од народот за да помогнат. Ние сме сепак само пациенти, ние немаме некоја си, освен личното залагање за самите нас и за другите пациенти, ние друг интерес немаме. И ние и по професија не сме здравствени работници, туку си имаме други професии и си работиме други работи, али поразително беше тоа во декември кога слушнавме дека нема никаков напредок, неофицијално слушнавме, и дека во 23-та година уопште не се ни размислува. Дека не сте биле ни ставка во буџетот. Да, не се ни размислува, пошто ние се надевавме дека не само што ќе се размисли, туку имавме и некои непишани одговори и ветувања дека ќе се среди до декември 22-та година. И кога уствари видовме дека ништо од тоа не е функционално, моравме да искочиме и да покажеме дека тука сме и дека сме разочарани од тоа што преговорите кои што траја подолг период во неколку годишен процес не функционираат и не доведуваат до решение. Животи, тие нивни преговори, да. Времето е, како што каже Ивана, многу битно. Да. Затоа што
ние сме на работ веќе некои од пациентите кои што доколку би реагирале пред година и пол две, немаше сега да ги изгубиме. Немаше да се изгубат тие луѓе, да. Да, и многу од нив и се оцелија, што у ствари, кои тие што може, а се оцелија и си го решија проблемот така и контактираме со нив и го примат лекот и се во многу подобра здравствена состојба. А интересно е што многу брзо се менуваат работите и пред само 5 години не се ни очекуваше и беше некоја прифатена некоја судбина на тоа е тоа, знаете. Вие сте болни и е окей, е тоа е делот од вас и, нели, тој процес кој што е природен на смрт ќе настане многу порано. Абсолютно. И после наеднаш имавме една лекот ситуација. Лекот го имаш, а не можеш да го да. А после имавме ситуација каде што испадна лекот и се сменија сите работи. Да. Да. Јас би сакала да се надоврзам дека многу ни беше битна оваа медиумска поддршка која сите вие медиумски работници и телевизии ни ја дадовте за да може нашата борба да излезе на виделина и да може да ги забрзаме властите и оние кои треба да носат одлуки и да ги менаџираат работите, да изнајдат што побрзо решение. Да. Ајде да направиме трикафта да биде спасот за многу болни од цистична фиброза. Ајде да им ја дадеме нашата поддршка и на четврти во сабота да излеземе на протест. Ивана, кажи ни ги точните навигации. Каде да бидеме? 4 февруари, 12 часот пред влада, се собираме и да ги подсетиме властите дека црвениот аларм е одамна вклучен, дека мора што поитно да се најде решение никој од пациентите да не биде изгубен кога веќе постои лек, кога лекот е на дофат и никој од децата да не ја доживее ни една судбина која возрастните ја доживеале. Така. И да не бидеме рамнодушни, односно од страна да ги анализираме ситуациите, бидејќи сите ние можеме еден ден да бидеме во ситуација да некој наш многу близок и многу сакан се соочува со оваа состојба и секогаш да се обидеме да се ставиме од другата страна на приказката на самиот крај, само еден од вас двајца ќе може ли да ми кажете како изгледа еден ден на болен со цистична фиброза? Еве јас ако може. Да. Зависи од состојбата или од прогресот, али најчесто изгледа со по 4 инхалации на ден кои што траат од 60 до 90 минути. 40 таблети на ден, константно кашлање, нефункционалност, се извинувам, чести температури, вака некако изгледа, чести инфекции и најтрагични се хоспитализациите, недостигна воздух е присутен секогаш, али најчестите хоспитализации кои што траат по 15 дена, а во период некогаш од 6 месеци, знаат да се повторат на секој 15 дена. И ние сме имале лично години во животот кога 3 до 4 месеци сме ги поминувале хоспитализирани, а другите останати 8 месеци надвор, па ќе влезете во болница, па ќе излезете 15 дена, па повторно не сте добри, па пак ќе ве вратат. И тоа буквално ги кочи сите работи. И во поглед на образование, и во поглед на работа, и во поглед на партнерски односи, на пријателски односи, на, мислам го, целиот живот го окупира. А може се да биде толку просто? А може да биде многу, многу едноставно. Да. Ивана, верувам дека истото би го кажала и ти. Тука некаде ние го заокружуваме денешното дружање. Апелирам до сите надлежни институции, најмногу до премиерот, да им дадеме шанса на овие луѓе за еден квалитетен начин на живот, бидејќи кога може соседството, кога може целиот свет, зошто да бидеме ние толку немокни, неспособни и да не можеме да го овозможиме овој лек што поскоро, час поскоро да го добијат болните од цистична фиброза, бидејќи знаете како? Животот е тркало, еден ден може проблемот да дојде и на наша врата и потоа да не гризе совест. Јас не би сакала никому да му посакам да се соочи со овие предизвици за кои говореше Фики и Ивана. И верувајте ми дека животот на секој еден од нас може вртоглаво да се промени и затоа секогаш треба да бидеме хумани, да дадеме поддршка и да се избориме за тоа што кога можеле останатите земји, можеме и ние. Ви благодарам многу што дојдовте ова утро и покрај сите ваши обврски, вие сте херои во очите на цела јавност и верувам дека јавноста ќе ја покаже поддршката, човечноста, хуманоста и дека
ќе сватиме дека ова не е само нивна борба, ова е борба на секој еден од нас.